Ке светнат ламбити во туристичката населба Равна река. Конечно овој туристички адут на Пехчево ке добие струја. Вредноста на инвестицијата е над 600.000 евра, а средствата ги обезбедува Евана. Ке се гради еден средно-напонски вод од Пехчево до спомнатата локација во должино 13,5 км. И дополнително ниско-напонска мрежа од 5 км, што значи дека ќе дојдеме со струја, односно со ниско-напонска мрежа до секој еден плац кој е предвиден во урбанистичкиот план. Сакам да потенцирам дека се предвидени 4 трафостаници. Работите околу електрификацијата на населбата треба да завршат до крајот на оваа година. Свој проект сите предуслови, значи за нормално функционирање на тој дел, во поглед на електроснабдување ќе бидат исполнети сите тие 350 објекти, дополнителните 4 или колку и да се хотели или мотели кои се планирани, вклучително и 5 мали хидроцентрали кои се планирани да се изградат на тој локалитет. Решавањето на овој инфраструктурен проект треба да ги отвори вратите за развој на туризмот на Равна река. Освен електрификацијата, Пехчево до крајот на годината ќе го реши и проблемот со канализацијата во населбата. До крај на годината очекуваме да го имплементираме проектот кој ни е даден преку Министерството за транспорт и врски, преку владата, проект на Европската банка за обнова и развој, дадени ни се 250.000 евра и тоа е во финална верзија. Веќе наредниот месец очекуваме да излезе тендерот, а со тоа и имплементацијата на проектот да заврши до крајот на оваа година. Според ДУП на Равна река се предведени 350 плацеви за викенд куќи и за 4 хотели. Досега се продадени 20-тина, а со решавањето на инфраструктурата на локалитетот, Пехчево очекува да се наметне како сериозна и задолжителна туристичка дестинација на туристичката мапа во Македонија.